исто време, побарав граѓаните на Македонија да не бидат жртва на неуспешните политики на Заев. Граѓаните на Македонија не смеат да бидат жртвувани и нивната иднина не смеат да биде жртвувана заради корупцијата и неспособността на Заев. Затоа е потребно Европскиот Совет оваа недела да донесе одлука за почеток на преговори за членство во Европската Унија, а веднаш после тоа владата да поднесе оставка и да одиме на брзи предвремени избори, после кои што ВМРО-ДПМНЕ ќе ја презеде владата и со способни и одговорни кадри ќе успее да ги реализира реформите кои што се необходни не само заради прогресот кон Европската Унија, туку исто така и за македонските граѓани.